Од врнежите кои ги имавме за изминатото деноноќие, односно изминатите 24 часа, најголемо количество наврнат воден талог беше измерено во Прилеп, 46 литри на метар квадратен, во Крушево 42 литри. Викендот ќе го заокружиме со нестабилна временска состојба, на повеќе места нестабилно време со пороен дожд и појава на грмотевици. Сепак во поголемиот дел од европскиот континент утре не очекува пријатна временска состојба и релативно топло време. На Пиренејскиот полуостров претежно сончево и стабилно време со дневна температура која ќе го надмине и 30-тиот степен, односно во Мадрид утре 37 степени, Лисабон 33, во Париз 26 степени, во Амстердам 20 степени. Пријатна временска состојба во централниот дел на Европа, односно во Париз утре не очекува, во Берлин не очекува утре дневна температура до 27-иот степен, Рим 31 степен, во Будимпешта 29 степени. На Балканскиот полуостров, како за време на викендот, така и денеска остануваме под влијание на влажен воздушен бран, па и утре на повеќе места ќе имаме нестабилно и врнежливо време. Сараево 24 степени, во Подгорица 32, Атина 31, во Солун утре дневна температура до 29-тиот степен. И кај нас утре ќе се задржи претежно облачно и врнежливо време, на повеќе места ќе имаме локален развој на нестабилна облачност проследена со засилен ветер, пороен дожд и појава на грмотевици. Скопје утре утринска температура од 16 степени, дневна температура до 24-тиот степен, во Куманово 23, Велес 25, во Маврово утринска температура до 9 степени, дневна прогнозирана температура до 18-тиот степен. Крушево свежо преку ден со дневна температура до 17-тиот степен и таму нестабилно со пороен дожд и појава на грмотевици. Во Прилеп 23 степени, како и во Претор, Битола и Охрид 24, Дебар утре дневна прогнозирана температура до 22-тиот степен. Во Гевгелија дневната температура утре до 28-тиот степен, во Кавадарци, Демир Капија, Струмица 26, Радовиш за 1 степен пониско, односно дневна прогнозирана температура до 25-тиот степен. Во Берово дневната температура до 22 степени, како и во Крива Паланка, Свети Николе и Виница 23, Штип утре дневна температура до 24-тиот степен. И во понеделник во поголемиот дел од земјата ќе се задржи променливо облачно време со повремени локални врнежи од дожд, локално и со појава на грмотевици. Дневната температура ќе забележи пораст и ќе се движи во интервалот 24 до 31 степен. Веќе од вторник ни следува стабилизирање на временската состојба, ќе превладува сончево време со мала до умерена локална облачност и релативно потопло. Дневната температура во вторник до 32-тиот степен, во среда во интервал од 25 до 33 степени. Гледавте Метео. Останете и понатаму со Телма и пријатно.